му благодариме што ги послуша предлозите на ЛДП и што, бидејќи беше зафатен со битве цело лето, ние го разбираме, го подсетивме и во текот на вчерашниот ден ги назначи и директорите на Комуналес, на Старски дом, на Жабени и директорот на Долната гимназија. Не е во ред да вади сообщенија со кои што кажува дека ЛДП лажела дека во тие фирми имало директори. Директорите во тие фирми беа назначени во текот на вчерашниот ден, токму како реакција на пресот на Либерално-демократската партија. Ние знаеме дека во овие 8 години градоначалникот ги слуша сите наши предлози, независно што не понижува и деградира, и ние ќе продолжиме во иднина да бидиме коректор на истиот, каков е капацитетот на директорите кој што ги назначил во текот на вчерашниот ден, ќе коментираме во некој од во периодот што следува.